Добро вечер, добре дојдовте во најновото издание од игрите на среќа Лото 7 и Џокер. Вечерва сите сме во нетрпение. Со нетрпение очекуваме да биде извлечена нормално добитната комбинација. Можеби токму некој од вас ќе стане побогат за над 53 милиони 400 илјади денари, односно над 868 илјади евра. Толку изнесува вечерва нашата седумка, секако тука ни е и премијата на Џокерот, која исто така се зголемува од коло во коло. Но, додека стигнеме до Џокерот, ајде најпрво да ги извлечеме среќните лото броеви, но секако откако ќе го добиеме зелената светла од страна на комисијата. Почитувани, добро вечер за вас, добре ни дојдовте во среќното студио на Лото 7. Билјана вечерва е претседател, дали е направена она потребна проверка, дали можеме да го стартуваме вечерашното коло? Билјана, повели, обрати се до сите оние кои што не следат во овој миг. Благодарам, Маријана. Сѐ е подготвено и оваа вечер, може да го започнеме вечерашното лото издание и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Да се надеваме на седумка, да се надеваме на дупли суми на добивки, доколку го извлечеме црвеното топче, и да се надеваме на освојување на Џокер премија. Веднаш после краткиот џингл започнува извлекувањето на Лото 7. Останете со нас до самиот крај. Заеднички можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 84-то коло е 4 милиони 246 илјади 350 денари. Има одиграно 141 545 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 123 илјади 175 денари, а фондот за седумка оваа вечер над 53 милиони 300 илјади денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број. А ова наше извлекување го започнуваме со бројот 32. Првиот лото број е бројот 32. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот удачен број е бројот 7. Го извлековме бројот 7, 32 и 7. Сега за сега остануваат уште броеви до крајот на извлекувањето. На ред е третиот број. Запишете го бројот 31. Го извлековме бројот 31. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 868 илјади евра. Четвртиот лото број е бројот 27. Заокружете го бројот 27 доколку го имате одиграно на вашето лото ливче. И веќе имаме добивки со четири погодоци над 50 четворки. Веќе го извлековме и следниот број, тоа е бројот 10. Заокружете го бројот 10. Овој број ни донесе две петки, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Во исчекување сме на шестиот вечерашен лото број. Следниот број е бројот 18. Заокружете го бројот 18. Многу добивки со пет и четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Ајде да видиме кој ќе биде последниот број. Запишете го бројот 12. Го извлековме бројот 12 и овој број ни донесе три шестки, многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 32, 7, 31, 27, 10, 18 и бројот 12. Добитната комбинација гласи вака: 7, 10, 12, 18, 27, 31 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот вели што со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 147.518 денари. Со пет погодоци имаме 133 добивки со вредност од 2218 денари и со четири погодоци имаме 2160 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 53.800.000 денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија, до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да ве потсетам дека на megawin.mk ве очекува Juicy Cash Jackpot во висина од над 8.500.000 денари. Оваа премија може да биде ваша доколку кликнете веднаш на megawin.mk и доколку се вклучите во светот на онлайн игрите на среќа. Ќе ви посакам многу среќа во играњето, почитувани мои. А сега, ајде да се потсетиме на една среќна добивка од нашиот Instant Лос Доме сладок доме. Да го проследиме прилогот. Стан во Скопје за 100 денари. Да, и тоа е возможно со Државна лотарија и Инстант Лозот Доме сладок доме. Јас се наоѓам пред среќната зграда, а до мене е среќниот добитник на вториот стан во Скопје. Честитки за Пере Бакев од Кавадарци. Добар ден. Повелете. Благодарам. Честитам од срце. Благодарам многу. Дали сте подготвени, господине Пере, да се качите горе во станот и да ја видиме вашата реакција? Па малку трема имам. Малку имате трема? Ајде да ја разбиеме таа трема. Одиме. Пере, ти се допаѓа станот? Супер е станчево, малеко, ама слатко. Супер. Така? Кажи ми, ајде вака сега да те навратам на оној среќен ден кога дозна дека си добитник на ваква премија. Кога се случи тоа? Од каде ја купи среќната грепка? Па вака, јас ја купив грепката од Non Stop Sola се викаше. Тоа трафика кој се наоѓа покрај кејот на реката, пешачевме со невестата. Во Кавадарци? Да, во Кавадарци. Пешачевме, купивме неколку лоста, ги изгреба, не знаев дека има добитка на еден од лостовите. Утре ден тоа идам за Скопје и другар ми вика: „Абе, добитна е ова сречка лост.“ Добро е што не сте ја фрлиле. Да, за среќа. И каква беше вашата реакција? Па не верував. Не ви се веруваше? Не ми се веруваше. Добро, сега ви се верува, добитник сте. Вие сте добитник на овој стан. Честитки уште еднаш. Еве, официјално, вие сте. Благодарам многу. Уште нешто сакам да ве прашам. Дали станот ги исполни вашите очекувања? Па да. Ги исполни, очекував дека нема да биде среден вака како што е. Добро. Мислев дека уште купатела јас да правам плочки, кујни, мујни, се тоа е окей. Супер. Добро, драго ми е што ви се допаѓа и ја гледам таа насмевка на твоето лице, што значи сте задоволен и Супер, супер. Секако дека сте среќен. Секој би бил среќен да си освои стан во Скопје и тоа за само 100 денари со Инстант Лозот Доме сладок доме на Државна лотарија. Така, стан во Скопје за само 100 денари, тоа е возможно заедно со Државна лотарија, Инстант Лозот Доме сладок доме. Е, сега стигнавме до втората игра Џокер, доколку сте се вклучиле во оваа игра, бидете внимателни. Пред да започне и самото извлекување, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата изнесува 585.990 денари. Фондот на добивки е 292.995 денари и премијата вечерва изнесува над 3 030 000 денари. Ајде, топчињата може да паднат во секој миг, извлекувањето може да започне. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Да ги извлечеме сите шест броеви одеднаш на џокерот. И да видиме која ќе биде вечерва среќната џокер комбинација. За почеток запишете го бројот 3. Потоа запишете 0. Па уште една 0. Запишете го бројот 1. Запишете го бројот 8. И како за крај, запишете го бројот 7. Ова е комбинацијата. 300187. 300187. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. А извештајот вели што? Со пет погодоци имаме една добивка со вредност од 230.526 денари. Со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 6410 денари. Со три погодоци имаме 34 добивки со вредност од 1131 денар. Потоа со два погодока имаме 364 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 3357 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло играте за Џокер премија во износ од над 3 милиони 70 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите се разбира ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија. Останете на Канал 5.